Господин Зорен Заев, еден пријател, прв министер на една земја, наше пријател, блиску до Италија. Италија од подсекогаш ги поддржува со интеграција на Атлантскиот Италија во однос на Балканот. Еден регион од голема важност за сигурноста и стабилноста на Европа. Македонија, Северна Република Македонија, е воден од премиерот Заев, е еден пример за сите балкански земји, храброста со која се бори и ги и решава сите проблеми, билатерални средби со, со близките, и има голема поддршка од Италија. Благодарејќи на оваа храброст, Северна Македонија ќе постане следно земја на НАТО за една ефикасност за НАТО и за другите земји од Судест. Од голема важност за Италија, минатата недела дозволивме да има влез на Северна Република Македонија во НАТО. За оваа причина има можност да се дозволи да влезе Република Македонија во Европа. Скопје е од 2005 година и никогаш како оваа година нема да престане ова долго чекање. На сите колеги од Европска Унија, не значи дека влез веднаш во Европска Унија, но тоа е почеток на еден долг процес во кој треба да се извршат сите проверки за да разбере народот дека има 35 капитули каде секоја земја од Европска Унија има може да ги блокира прогресот на оваа земја. Значи, си треба да ги има сите гаранции со сите проверки. И на светло од овој долг ред треба да се разберат причините зошто не дојде до дозвола за влез. Италија секогаш ќе биде поред Северна Република Македонија, тоа значи и за Албанија исто така. Ќе ги поддржуваме во внатрешност на Европската Унија да дозволиме брзо да дојде една одлука за интеграција во Европска Унија. Тоа е за мир и просперитет на сите земји. И од ова една порака што сакам да го кажам на вашиот народ, господине Зоран, не треба да дозволиме дека вашиот народ да не биде сигурен, фрустриран и се работи за една грешка, значи една грешка, историска грешка, која мора брзо да ја решиме. Скопје не само што го подпиша со Атина договорот во Преспа, не само што подпиша договор со Бугарија за пријателство, тоа е исто многу важно. Но исто така, голем дел да се грижи да ги реши сите работи за правда, за магистратура, да биде јасно и прозирно светлото против корупцијата, исто така учествува и опозицијата, затоа Италија заедно со голем дел од земјите од Европска Унија нема. Значи, Северна Република Македонија треба да продолжи. За Италија овој процес е историски и не може да заврши
со последниот совет од Европа. Процесот ќе донесе сигурно една стабилност, поголема сигурност во балканските земји. И сме сигурни дека ова е солуција да гарантираме овие објективи да бидат важечки. Поради тоа, наша задача е да има говор за да се реди. Значи, веќе во ноември е веќе закажено. Ќе продолжиме да работиме за сите. Има некои објекции што не се многу важни, но и Северна Република Македонија и Албанија покажува дека е потребно, навистина потребно, што побрзо да има разговори. Нашите партнери како Република Северна Македонија има конкретно за следните чекори, тоа е голема одговорност за цела Европа, на која самата Европа не треба да се откаже. И кризата што е во Европската Унија, Северна Република Македонија треба да продолжи со демокрација во своите институции. Тоа е важен сигнал. Значи, сите лидери политички има договорено предходно гласање. Тоа е закажено за 12 април следната година. Благодарејќи и на председателот на државата. Е многу поважно сите лидери од опозиција, Република Македонија, од Северна Република Македонија, да биде единствена опција и конкретна. Нема други алтернативи. Значи, ова треба да продолжи Италија да го се задржува мисто за билатералните говори за Италија и за Северна Македонија од античка. Е навистина добро да се знае дека италијанскиот јазик е јазик во училиштите, дури основни. Тоа е една вест која можам да кажам дека навистина сум емоционирен. Голем број на државени од Македонија живее и работи во Италија и е модел на интеграција позитивна и работи. Дури економските односи се јаки, во пораст. Италија е пета земја со која соработува Северна Македонија. Околу 640 милиони евра минатата година, која е во покачување околу 13,5% од 2017. Во соработката е исто е покачено. Италија инвестира многу во Македонија, околу 540 милиони евра. Значи има еден добар економски однос и комерцијален и би сакале да продолжиме со овие односи. Ке има доста место за да се продолжи со оваа соработка и ке биде исто така можност за италијанските фирми да имаат реципроцитет. Има конкретни интереси за нашите фирми, адзенти, за да може да развијат соработката од енергија, амбиент и одбрана. Точно овие недели се слави италијанскиот јазик при Универзитетот Свети Кирил и Методи, една институција академска, за италијанскиот јазик во Северна Македонија. Ова е навистина едно за благодарност на нашиот почесен гостин и еден голем поздрав до целиот народ од Северна Република Македонија. Италија е многу блиску и ќе ве придржува. Почитуван председателе на владата на Република Италија,
амбасадори овде присутни, почитувани граѓани, пријателска Италија, дозволете прво до граѓаните, големите пријатели, граѓаните на Република Италија, да се заблагодарам од името на нашиот македонски народ, составен од повеќе етнички заедници, за ратификацијата на протоколот од НАТО, која што направивте преку вашиот парламент, за што сме ви многу благодарни. Ние ќе бидеме следната земја членка на НАТО, 30 земја членка, и преку тоа го зајакнуваме и нашето партнерство со Република Италија. Секако сакам да му се заблагодарам најмногу на премиерот Конте за поканата за денешната средба, која доаѓа во момент кога ни треба подршка на нашиот евроатлантски пат. Голема благодарност и во името на граѓаните на Северна Македонија до премиерот Конте за неговата голема и постојана подршка за нашата интеграција во Европската Унија. Тој тоа на дело го покажа на Европскиот Совет на 17 и 18 октомври оваа година, а оваа средба докажува дека тој продолжува со искрените напори за донесување вистинска одлука во наредниот период за нашата земја. Ние тоа високо го цениме, а Италија и премиерот Конте ги сметаме за незаменливи партнери и пријатели на Република Северна Македонија и на целиот Западен Балкан. По одлуката на Европскиот Совет од овој месец, нашите граѓани почувствуваа разочараност и неправда. Ова чувство го сподели и речиси цела Европска Унија и незините држави членки. Многумина коментираа дека се случи историска грешка. Таа историска грешка има и време и начин да се исправи во наредниот период и ние сме подготвени заедно со партнерите од Европската Унија да работиме на тоа. Примарната цел на сите наши напори во реформите и во решавањето на споровите со соседите за градење добрососедски односи и да ја направиме, е секако да ја направиме нашата држава современа, просперитетна и европска демократија. Нашата цел е принципијална и легитимна, сакаме јасна и неоспорена европска перспектива како идна држава членка на Европската Унија по исполнувањето на сите необходни услови. Во овој момент, каква било алтернатива или експериментални идеи како евентуална замена за членството во Европската Унија може да бидат опасност за стабилност и за напредокот на Западниот Балкан. Државите од Западен Балкан се обкружени со држави членки на Европската Унија и ние сме внатре како остров во Европската Унија. И сите тие држави во Западен Балкан, сите ние, друга подобра иднина освен членството и реинтеграцијата, таму каде што припаѓаме во Европската Унија, немаме. Тоа го знаат и нашите граѓани, кои во висок процент од 85% сакаат и очекуваат членство во Европската Унија. Ние сме целосно согласни дека процесот на преговори треба да биде зајакнат, да биде поефикасен, посуштински и да овозможува реверзабилност кога за тоа ќе има потреба. Но исто така сме убедени дека процесот на реформи на методологијата за преговори и на иднината на Европската Унија можат и мораат да течат паралелно со почетокот и текот на преговорите со Северна Македонија и другите земји од нашиот регион. Најдобро за нас, а верувам и најдобро за Европската Унија, е да има жив, активен процес кој ќе ни помогне во реформите, кои и онака сме решени да ги правиме во наш интерес. Се надеваме дека дискусијата за новата методологија и за почетокот на преговорите со Северна Македонија до самитот во Загреб следната година ќе се заокружи во интерес на сите. Сакам да ја истакнам добрите билатерални односи помеѓу нашите две земји. Италија е наш стратешки партнер, голем пријател. Имаме одлична трговска размена. Како што кажа премиерот Конте, имаме 2018 година 650 милиони евра трговија, која што беше за 13% поголема од 2017. Првото полугодие од 2019 е само 373 милиони евра. Значи, оваа година ќе имаме над 700 милиони евра трговска размена помеѓу нашите две земји. Сакам да искористам приликата да упатам порака до италијанските деловни луѓе, до бизнисмените,
да ја чувствуваат Северна Македонија како своја земја, да дојдат да инвестираат, да најдат начин да ги зголемат бизнисите, тоа ќе е добро и за италијанскиот народ, секако и за македонскиот народ. Уште еднаш сакам да изразам големата благодарност до вас, премиере Конте, за пријателството, поддршката и иницијативата во интерес на мојата земја и во интерес на целиот регион. Голема благодарност од мојот македонски народ до пријателскиот италијански народ. Благодарам.